Повеќе од 100.000 наслови го исполнуваат фондот на книги во Тетовската библиотека Кочо Рацин. На читателите на располагање им стојат книги на македонски, албански и англиски јазик, но може да се пронајде германска литература. Белетристиката, криминалистичките и љубовните романи, книгите со психолошка тематика, како и стручната литература, се најчестите книги на полиците на библиотеката. Фондот на книги од година в година се зголемува, а од Тетовската библиотека велат дека секогаш гледаат да излезат во пресрет на барањата на читателите во поглед на новите книжевни изданија. Значи, библиотеката како институција има и план и програма. Ние секоја година, значи, конкурираме во Министерство за култура и фондот што го пушта Министерството за култура, ние гледаме сите тој фонд, значи, што подобро да го искористиме за набавка на книги. Значи, со тој фонд ние на секој месец имаме, значи, колку е дозволено да трошиме фонд за набавка на книги. Ние гледаме, значи, политиката наша е секогаш новите наслови што се тражат, пошто најбитно секогаш кај нас читателот има право и кога нема право. Така. Најбитно е за нас читателите да бидат задоволни. Со тоа, ние имаме формирана комисија овде во библиотека, комисијата која одлучува за кои наслови да се набавуваат, кои наслови се хит, нели, на светот, па и у нашата земја, и тие наслови ги набавуваме. Значи, според фондот што го имаме, комисијата одлучува кои книги се најтражени, значи ние секогаш водиме евиденција кои книги се тражат. Може, нели, да се погоди, ние и да не знаеме дека таа и некоја книга, на пример, е преведена на македонски, и од самите читатели ќе разбереме дека е преведено и ние после одма гледаме да ги набавуваме тие наслови. Значи, тоа ни е политиката, секогаш читателите да бидат задоволни и ние секој месец, значи, кога се проаѓа, значи, програмата од Министерството за култура, тие пари, значи, до крајот на годината ние ги потрошиме постепено, значи, и секој месец гледаме сѐ што излага да набавуваме. Книжевниот фонд со кој располага Тетовската библиотека е достапен и онлајн преку Националниот библиотечно-информациски систем КОБИС. Сите, целиот фонд нас ни е у системот КОБИС, што може и онлајн да се види, значи, КОБИС системот што го се користи низ цела Македонија, значи, достапни се за сите читатели и у онлајн каталогот што може да претражуваат и да видат кои наслови ги имамо или, на пример, од кој писател што книги имамо и кои се достапни. Тетовската библиотека Кочо Рацин брои над 5000 активни читатели. Во рамки пак на библиотеката функционира оддел за деца и возрасни. Во летниот период библиотеката работи само во прва смена од 8 до 16 часот.